Попланево во поголемиот дел од земјава преовладува сончево и топло време, а во западните делови има мала до умерена локална облачност, значи тука го вклучуваме и Тетовскиот и Полошкиот регион. Дува слаб ветер, претежно од северен правец. Во текот на денот, значи, во поголемиот дел од земјава ќе се задржи сончево и топло со мала до умерена облачност. Попладне во западните делови ќе има развој на нестабилна облачност со локален пороен дожд и грмежи. Ќе дува слаб до умерен ветер од североисточен правец. Денеска во земјава највисоката температура на воздухот ќе се движи од 31 до 39 степен. Во Полошкиот регион највисоката температура на воздухот денеска се очекува да достигне некаде до 34 степен Целзиусов. Во текот на утрешниот ден времето ќе биде предпладне сончево со мала до умерена облачност. Попладне ќе биде нестабилно со локален пороен дожд и грмежи, повеќе во западните делови. Ќе дува слаб до умерен северен ветер кој во северните делови повремено ќе се засилува. Утро утринските температури ќе се движат од 13 до 21 степен, а дневната највисока температура од 28 до 37 степен. Утре УВ индексот ќе има вредност 7. Во Тетово и во Полошкиот регион предпладнето ќе биде сончево со умерена облачност. Во попладневните часови ќе биде нестабилно со локален пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Утре утринската температура во Тетово се очекува да се спушти до 17 степен, а дневната највисока да достигне до 32 степен.